одличен избор на филмови на Макс ТВ, а одличен избор и на гости денеска. Во тоа сме сигурни, затоа што ќе продолжиме да разговараме за се она што досега може би не сте го зборувале на телевизија, е поврзано и со утринската, а бога ми со вашата професионална работа. Но прво она што на вистина сакам да го дознам и сигурно гледачите ќе ги интересира. Ирена, фризурата секогаш е иста. Има ли некогаш момент кога си помислила да ја смениш и дали би ја исправила? Па не, јас сум ја менувала фризурата и сум ја исправувала косата. Да, значи, обично тој период кога работе во МТВ на Даровизија, значи, честопати сум го правела тоа, меѓутоа со тек на годините сватив дека е тоа на вистина трошење време, енергија, напор и веќе со години вака ми е, се смеам, викам, имам фризура периноси. Значи, многу едноставна за одржување и ме погледна Господ кога кога мислел колку време ќе потрошам во живот на фризура. Јас трошам повеќе време за мојата коса да ја средам и кажувам како немав таква коса периноси како што би кажува Ирена. И мене ми исто лаба. Периноси. Се стигнеш малце и тоа е тоа. Не, одлично, а би било интересно двете да ве видиме со иста фризура. Например, Бојана Бушава. Добро, и Бојана има исто така витка на коса. Да, имало и такви ситуации, иако поредко. Немаме време многу за утринска да експериментираме. Идеја за следната утринска бони која ќе сме. Е, супер. И со Бојана и со Ивана. И со Ивана. Сите заедно со совиткани коси. Пирика ќе си набавиш ти коса. Така, Ивана и Жаклина се исто дел од нашата утринска програма. Сега не се со нас во стадиото, меѓутоа и тие се дел од нашиот тим. Ќе требаше на стадион да го правиме разговор. Зависни сте од социјалните мрежи, тоа знам, не треба да ве прашувам. Сме, и од фотографирање и така натаму, и тоа е убаво, и тоа се спомени. И посебно, Ирена, имаш албуми, албуми, албуми и навистина една убава архива со голем дел од јавни личности, популарни и така натаму. Јас се изгубив кога отворив да одбираме што да презентираме во емисија неколку фотографии, така што она што успеавме да го издвоиме, тоа е само еден мал дел, па би сакал да го прокоментираме. Секако, со задоволство. Ајде. Не се многу-многу одамна фотографија. Не можев да ти ги најдам, оние од многу-многу одамна фотографија. Епа, тогаш немаше Facebook. Немаше Facebook и сликавме со оние стари фотоапарати со филм, така што тие стојат во албумите. Так. Добно, да. Овде со Влада Јаневски. Влада Јаневски и Јани Малинкова. Ова е фотографија направена на една промоција на Јоце Панов. Убавото во нашата работа е што можеме да се дружиме со колегите. Виолета Томовска, ова е на некој фестивал во Универзална сала, ја познавам тука позадината, да, бекстејџот на Универзална сала со архиепископот Стефан. Ова е по Тазе, на 8 јануари е сликано, да, во соборниот храм. Овде? Е, ова е една од приватните фотографии, значи ненат си чепнали во приватните албуми, од другиот профил, затоа што имам два. Во Банско е на скијање или Боровец, веќе не се сеќавам, затоа што многу го сакам тој зимски спорт, ова е од годинишното издание на така намерно е наменски, затоа што зборувавме овде на долго и на широко за Виенскиот бал, па затоа што да еден убав настан во кој што може да се уживе и да се игра, ова е на една од розовите прошетки што ги организира Борка, каде што со години сум веќе дел од иницијативниот одбор. Еве токму сега и се подготвуваме за овогодинешната пролетната розова прошетка и се надеваме дека ќе имаме цела армија на жени, ајде така да кажам, кои што ќе не поддржат и ќе дојдат да чекориме заедно во ракот, во борба против ракот. Вие го Ирена ве тера да се фотографирате или го наследивте тоа од неа или си вие си сакате? Има и такви моменти. Така? Такви моменти кога не сме секогаш расположени за фотографирање, меѓутоа Ирена е секогаш тука да не потикне, иако нормално дека сакаме да имаме спомени, бидејќи постојано имаме соговорници во нашите емисии кои што се и познати личности, зошто да немаме таков спомен за нас во нашите албуми. Так. Предпоставам вака гледајќи ве и слушајќи ве дека навистина си се гледате меѓусебно како едно семејство, така? Бевте дел и од нашето среќно семејство и навистина убаво функционирате како тим, освоивте 1000 евра таму. Тоа ќе речевте, молам да кажеш дека ја освоивме главната награда, не само што бевме го, се потрудивме, така. Така, така, така. Ли е или само в печаток? Апсолутно функционираме како едно семејство, сите сме заедно дел од забавната редакција на Алфа веќе полни 7 години.
години и осма. Често се дружиме и приватно, секогаш се консултираме и за професионалните работи, меѓутоа и за приватните, и се надевам дека и во иднина ќе остане тоа така, и тоа е невредното нешто што успеавме да го изградиме. Кога сме кај приватните работи, домакинските ги оставам Маријана, а јас нешто ќе донесам. Домакинските работи на домакинките. Да. Е, па да, кога веќе ги споменавме домашните обврски, кажете ми што би одбрале попрво, дали да перете, да пеглате или пак да готвите или да чистите? Готвење не, чистење не, перање не и пеглање не. Што правите да не подготвува? Да се подготвува за нашите гости. Ако по дома не пеглате, пеглава емисија. Ќе се потрудите да испеглате добро и тоа машка кошула. Дали ова машка кошула? Ако е твоја да ја пегламе, ова не дека е женска кошула. Ова е женска, женска кошула, тоа се најде непеглано. Не бе, мојве работи сите пеглани, се молим те. Лена, дали никогаш на животот си пеглала? Да, секако дека пигла, меѓутоа машка кушула не сум пиглала. Ова е женска, а женска добра, може, со женска ќе се снајда. Е, па, ајде да се снајда. Знамо дека ќе пигла како добар дома. Не, шо да ви покажам како се пигла? Дали треба ние да се опатувам? Да, да. Да стане. Чекај. Е, така, ние сме жири комисија. Ќе бидеме, да. Е, така, гоц. Значи, вака, за да не губиме многу време. Едниот ракав едната или пола од кошулата едната, другиот ракав другата. После ние ќе провериме што. Како во меѓувреме ќе се муабети може. Слушај, може вака, ако имам и дома кој да ми пегла по пола кошула, секој ден би пегла без проблем. Пола, пола, а сега ни даде една пегла, треба да пегламе по пола. Не, едната половинка прво, па друга. А во меѓувреме се муабетиме за домакински работи, нели? Ајде, Рено, да видиме. Да, јас како повозрастна и поискусна домакинка, немој да ми дадеш само ладна пегла, па да... Не, не, тама. Мислам дека сам дека е во реце со пеглата, да. Слушај, ако ја изгориме, само да прашам, ако ја изгориме, кој ќе ја плати? Јас ќе бидам крив, добро, добро. Еве, гледаш, вака се прави рапче, нема водичка ми даде празна пегланинат, толку разбира и тој. Ама добро, ти оди, не се правдај сега. Па ми оди си, како дека ми оди. Значи рап, ако сакаме со рап, така? Мора да има рапче. Има се, Ирена, јас мислам дека си спраксирана во ова, спремна си за брак веќе. И ја мислам време ми ја. Кажи ми, имаш ќерка, колку години направи? Да, ќерка ми има веќе 15 и пол години, средношколка, да, прва година во Корчагин. Што ја советуваш како мајка? Се што ги советуваат сите мајки своите деца. Значи да биде умна, да учи, да слуша. Односот е, мислам дека е пред се пријателски. Таа ја разбира мојата професија, од мала со мене доаѓала многу пати на фестивали, во студио, на снимање, така што е интересно. Се познава со сите мои колеги, водители, пејачи, актери и навистина ужива во тоа. Иако во последно време се помалку наоѓа простор во незиниот живот за мене, меѓутоа тоа е нормално и очекувано со оглед на возраста. Да, чекај се, кога треба вака да го приема. Чекај, слушај, јас се минала без неа на нова година. Да. Беше тешко. Се жалев на работа, си велам готово, морам да си најдам друштво за нова година, затоа што ќерка ми веќе ме откачува. Како обично ги поминувате вие викендите, еве неделите попладне? Еве вака си пегламе, си тагаме, си бишеме сакина. Гони од мене толку. Ајде, гони од мене, добро ти поделиме делот. Да, да, одлично, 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 рака. Сега вам одлично, одлично, значи со рапче, така, така. Супер, браво. Ајде, гони рака. Да не го изгузваме сега. Чекай, сега да се волам си сме. Да, после ке испадне дека не било точно мрежа. Да, да, да. Добро. Чекај, ја ќе ти помогнам, добро? Ќе биде загина во емисија. А Гоце што ќе прави, дали ќе замеси Гоце нешто, кога ја си Бојана Викторовна? Добро, може би малце наопаку ќе изгледа. Гоце ќе меси следната мисија, не сме спремни со тестово. Киплички, знае да прави одлично. Да? Навистина, Гоце, да? Кога ќе ни направиш и ние да... Како ни стои пегла? Тесто до облиница, му треба многу па да ја студира од маса. При мене и Гоце за женење, имаме една гледачка наутро што редовно се јавува и секогаш му вика, ајде Гоце, кога ќе те жениме, кога ќе те жениме. Гоце гледа и учи затоа што кај да е, може да те снајде и таква работа. Бони, готова? Готова, готова. Десното е на Бони, левото е на Ирена. Кој е подобро? Гоце, пази што ќе кажеш и што ќе одбереш. Што да кажам, ајде, истици. Не играме, мака. Добро, ќе видиме.
после дали се исти. Екипа, ви благодариме за одвоеното време. Наистина, брзо ни помина, има уште многу работи кои што остана недокажани, но ќе имаме следна прилика, нели? Или вие кај нас, или ние кај вас, тоа е. Да, само што сега кога ќе дојдете вие кај нас, мора ние да ви смислиме што да правите. Пред камера. Секогаш сме расположени. Секогаш. Ни беше задоволство што го поминавме ова неделно попладне заедно со вас и со вашите гледачи. Бидете многу успешни и ве чекаме следна прилика. Благодарам. Благодарам за гостувањето. Ние продолжуваме понатаму, одиме со рекламите.